Почитувани сограѓани, во предизборниот период претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев, каде ќе стасаше, ветуваше дека ако дојдат на власт, на значајни места во министерствата ќе постават непартиски кадри за кои ќе биде битна само нивната стручност. Деновиве сведоци сме на именувањето на претседателот на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз во Штип, Владимир Милошев, за државен секретар во Министерството за здравство. Со што партизацијата на државните институции по терекот на Заев продолжува. Повеќе од очигледно е дека Владимир Милошев за државен секретар во Министерството за здравство е поставен најмалку според критериумот на стручност, туку пред се како лојална партиска фигура. Сведоци сме деновиве дека на ист начин од Социјалдемократскиот сојуз протуркани се нивни партиски војници за раководни места на повеќе државни институции. Така, претседателот на Социјалдемократскиот сојуз од Куманово, Мартин Костовски, без почитување на законската процедура е поставен за директор на Службен весник. На ист начин, потпретседателот на Социјалдемократската младина на Македонија, Дарко Каевски, стана директор на Агенцијата за млади и спорт, а ист е случајот и со поставувањето на партиски кадар за директор на Агенцијата за државни службеници. Ова ја покажува во целост недоследноста на Социјалдемократскиот сојуз во однос на прокламираните принципи за промовирање на непартиски стручни кадри. Очигледно е дека стручноста и резултатите од работењето уште долго време ќе чекаат на ред кај Заев и СДСМ, а раководните места во државната администрација ќе ги пополнуваат со партиски послушници. Спротивно на основните принципи на едно демократско општество.